На меѓународен натпревар во Сараево, Босна, што се одржа од 1 до 4 мај, од 27 натпреварувачи во неговата категорија, Давид Велков го освои првото место. Па, бев во Босна на меѓународен натпревар. Во мојата категорија од конкуренција од 30 души ја освоив првата награда и Си задоволен? Да, имам мотивација за понатаму. Дали многу се подготвуваше за натпреварот? Да, по вежбање минимум по 3-4 часа и повеќе. За не пол месец Давид успеа да освои уште едно прво место на државен натпревар во Скопје во свирење класична музика. Па, на државниот во Скопје сега бев, исто таму имаше конкуренција, околу 10 души кои беа доста добри и таму го освоив првото место. Добро, со што се представи таму? Па, од композиторот Доменико Скарлати, соната во Б-дур и од Франк Анџелис, свита, три става. Учи во Средното музичко училиште Сергеј Михајлов во Штип, втора година во класата на професор магистер Тони Лазаров, одсек свирење класична музика. Хармоника свири од 7 години, под раководство и стручен надзор на неговиот татко, маестро Сашко Велков. Ова не се единствени успеси на Давид. Ланската година на државен натпревар во Скопје во класична музика го освои второто место. Награда и на меѓународен натпревар во Арангеловац, Република Србија, и уште многу други самостојни настапи, како и настапи во странство со татко му Сашко Велков. Плановите на Давид се понатамошни настапи на натпревари и школување и представување надвор од државата.